Извештајот на Венецијанската комисија ја става во игра опцијата дали законот ќе биде повлечен или ќе се изготви нов. Пратеничката од СДСМ Јагода Шахпаска тврди дека вакво нешто нема да се случи. Ние веќе изгласавме закон за употреба на јазиците и тој закон е дел од концептот едно општество за сите. Нема никаква најава, ниту идеја, некаква за отварање или правење на нов закон. Комисијата побара политичките фактори во Северна Македонија да се договорат дали албанскиот јазик ќе се користи во судските постапки. Лингвистот Авзи Мустафа вели дека што се однесува до капацитетите, не би требало да има проблем во спроведувањето на законот. Беа то си джериме че ви на гајаште, бе дојд се на джесор нукаш нукан арритур кушет пртас батур джухан шипес и джу едут зуртаре. Ун мен дојд се че се ка, да ме than, мир куптима, мун të джинде зивје, нук до то се дждо джа че апровоет të realizohet në mënyrë të shpejt, por ajo të jetë me etapa, kur të pregadite kuadrët, ashtu si pregadite dhe në atë mënyrë mund të zbatojnë gjuhën aty ku kërkohet. Правникот Емил Користески, иако вели дека ова е можно за одолговлекување на судските предмети, што може да доведе до нивно застарување, сепак смета дека треба да се обезбеди превод доколку обвинетите, сведоците и адвокатите не го познаваат македонскиот јазик. Факт е дека преведувањето ќе ги одолговлечува судските постапки, затоа што она што се кажало во судската постапка мора да се преведе на учесниците во постапката кои што не го разбираат јазикот на кој што се води постапката. Имаме предмети во кои што на неколку стотини страници се списите. Тоа е голем обем, голема работа е да се преведи и тоа. Ако странката не го разбира јазикот на постапката, не само странката, и друг учесник во постапката, полномошник на странката, сведок и така натаму, и така натаму. Ако не го разбираат јазикот на кој што се води постапката, мора да им се обезбеди преведување. Инаку Венецијанската комисија даде препорака власта дополнително да процени дали има капацитет албанскиот јазик да се користи во судските постапки. Што се однесува до банкнотите, комисијата смета дека двојазичноста е пракса и во други земји. Проценките на Венецијанската комисија дојдоа откако истите беа побарани од власта во Северна Македонија, со цел решавање на дилемите околу спроведувањето на албанскиот јазик на банкнотите и во судските постапки. Државниот врв состав дека ќе бидат земени предвид препораките на комисијата. Македонската опозиција побара законот за употреба на јазиците да се укине и да се изготви нов, додека пак албанските опозицијски партии излегоа со барање албанскиот јазик да добие уставна одредба. Инаку законот за употреба на јазиците е усвоен во 2018 година, а на сила стапи една година подоцна, бидејќи експредседателот Ѓорги Иванов одби да го потпише указот.